во соработката помеѓу Северна Македонија и Грција во делот на енергетиката и во делот на инфраструктурата, пред се е гасоводот, кој што треба да биде врска помеѓу нашата држава и помеѓу практично гасоводната мрежа во Грција, со тоа да имаме пристап и на ТАП проектот и на NLG терминалите, значи терминалите за течен гас во Грција. Со самото тоа ќе имаме пристап до било кој извор на гас во светот, бидејќи во моментот нашата држава е поврзана само преку една врска со светот со гас, а тоа е преку врската во Бугарија, која што во голема мерка зависи од Газпром и практично имаме една монополска ситуација во нашата држава. Со оглед на тоа дека интензивно се работи и се развива магистралната мрежа на гасоводи низ државата, со цел да се сврзат сите градови со гасоводна инфраструктура, и тоа знаете дека оди од Скопје па преку Тетово и Гостивар, а на другата страна доле, значи, Штип, Кавадарци, Прилеп, Битола, па се прави, значи, сега и проект за до Велес и до Кичево. Практично сите поголеми градови во нашата држава ќе бидат снабдени со гас, но ништо тоа не значи ако немате повеќе извори и конкурентна цена. За да можеме тоа да го постигнеме, точно зборувавме за овој проект, тој беше во тежиштето на дискусијата на панелот на кој што присуствував, и од наша страна ние сме поприлично спремни за тој проект, значи, одредена е патеката и траекторијата по кој што тој ќе се движи, обезбедени се финансиските средства во разговори со меѓународните финансиски институции, физибилити студијата е завршена и веќе сме во фаза, значи, на правење на основен проект, кој што е основен предуслов за изведување на тендер и, значи, да можеме тендерот да го распишеме за изведба. Очекуваме на почетокот на следната година да може да се распише тендерската постапка од наша страна.